Кратовчани денес по трет пат го славиат денот на компирот, производот кој покрај пастрамајката е еден од гастрономските брендови на градот Кратово. Компиријадата привлече голем број посетители од целата земја, дојдени да дегустираат специалитети, разновидни јадења, солени и сладки деликатеси со компир направени од вештите раце на домакинките, но и гостите од соседните општини. Посетеноста, како и сами што можете да видите, е огромна. Имаме домашни, наши сограѓани посетители, а посетители од соседните општини, од сите краеви на Македонија. Времето не послужи, добро е, и мислам дека и во наредните години треба да продолжиме со организација на оваа манифестација и да го зголемиме уште повеќе бројот на посетители во општина Кратово. На компиријадата беа изложени штандови со специалитети од компир, а гостите можеа да уживаат во надпревар во брзо лупење на компир и лупење на надолга лушпа од компир. Беа прогласени и трите најдобри креации од компир. Во оваа манифестација се вклучени и многу традиционални рецепти, кои што може да бидат и иднина на алтернативниот туризам во Македонија. Се погодија и специалитетите направени од компир, посебно овој кратовскиот. За добро расположение на гостите се погрижија Аристо Самарджиев, Лена, кратовските тамбураши и локални забавувачи. Компиријадата имаше и хуманитарен карактер затоа што сите собрани средства од продажба на специалитетите ќе бидат наменети за дневниот центар за деца со посебни потреби во Кратово. Манифестацијата организираше Обштината Кратово под покровителство на Министерството за земјоделие, шумарство и водостопанство.